Почитувани, добар ви ден. Во денешниот Агробалкан ќе зборуваме за оранжериското производство и за хортикултурата. За таа цел дојдовме во Кочани, каде што ја посетивме фирмата Агротреф, каде што, да ви кажам искрено, се уверивме во нивното импозантно производство на ран зеленчук. Во вториот дел пак од емисијата ќе ве запознаеме со семејството Постолови, кои што имаат некаде отприлика 20 годишна традиција во производство на свеќи. Следете. Повардарието, југоистокот и истокот од Македонија, поради продор на медитеранските струи, се погодни региони за рано градинарско производство во стакленици и пластеници. Поголемиот број на сончеви денови, по благите зими, нудат можности за побрза вегетација на растенијата. Ние имавме можност да посетиме едно оранжериско производство во Долни Подлог, Кочанско, кое се одвива во пространни стакленици кои што биле изградени уште во 80-тите години од минатиот век, а сега со нив стопанисува фирмата Агротреф. За затоплување на внатрешниот простор од стаклените оранжерии користат геотермална вода од блискиот извор, која што е со температура од околу 70 степени Целзиусови. Овде топлата вода успешно се ползува, што за жал не е случај и во други региони каде што ја има, а ја има на многу места, особено во истокот и југоистокот од нашата земја, но незината искористеност е занемарлива. За среќа овде примерот за користење на геотермална вода е позитивен и таа придонесува за поголеми приноси и квалитет на производите. Агрономот Лидија Соколова ни овозможи одблизу да се запознаеме со тековните активности во оранжериите за производство на зеленчук. Се наоѓаме во непосредна близина на Долни Подлог, во близина на Кочани. Овар се оранжериите на Агротреф. Вие сте практично овде и најважната алка во производството како инженер агроном. Гледам во моментов веќе плодови од краставици, ова е зимско производство. Може ли за почеток да позборуваме за моменталните активности во оранжериите? Па вака, нашата фирма, како се бави исклучиво со производство и покриено во текот на целата година. Значи, ние производството го тераме два пати со два реколти. Прва реколта зимната реколта и втората реколта летната реколта. Моментално, кај не сме, ние сме во процес на прва реколта, зимна реколта, кај што во моменто во оваа хала, која што се простира на широчи на место од 1,5 хектари, моментално имаме засадено краставица, која е во почетна фаза на берба. Во останатите две хали имаме домати и повторно краставица. Е сега, за успешно да вегетираат растенијата тука, потребна е влага, да. Светлина и топлина. Да. Го обезбедувате сето тоа? Да, сето тоа станува збор за производство во контролирани услови и зависи од културата. Например, краставицата си бара посебни услови, оптимална влага, температура, влажност на воздухот. И во овој случај ние, кога имаме зимна реколта, интересно да се напомене, ние одиме целокупното наше производство се одвива на беспочвено одледување. Во случај ние користиме бали од слама, каде што целиот коронов систем вегетира овде. Значи, се затоа велам дека одиме со беспочвено одледување, што е една привилегија, преднос, може би инвестиција финансиски дополнителна повисока, меѓутоа за производството е многу подобро и посигурно за самото растение. Целиот коронов систем вегетира во самата беспочва, во самата субстрат, во овој случај кај нас субстратот е бала. Од тука започнува целокупното наше, како што го велиме, фабриката на самото растение е токму во балата. Се што се одвива во балата, овде се развива повторно голем коренов систем, бидејќи краставицата има потенцијал во висина да пристигне по голема висина, колку оде по високо, имаме по големи плодови. Тие плодови си бараат само по себе поголема искористеност на хранливите материи, што ние ги дополнително ги придаваме како преку системот капка по капка, како и со рачно ѓубрење на самите растенија. Затоа растенијето во тој субстрат развива голем коренов систем
здраво, по правило здраво растение во случај на крставица, развива добар коренов систем, каде што целиот транспорт се врши од овде. Има потенцијал да има големат транспорт да каче дури до највисоките плодови на самото растение. И кои се карактеристиките конкретно на овие плодови вие што ги произведувате тука? Тоа се, ваквите, ние исклучено користиме, кога станува збор, преходно напомена, семенски материјал. Ние користиме во овој случај семенски материјал, пред се холандско семе, кој што си само по себе има особени некои сортни карактеристики, на прилично сладов вкус, има миризба, оваа сорта што ние имаме во производството има мирис на типична крставица. Затоа на пазарот е доста барана нашата крставица. И ваквата крставица, оваа крставица што имаме ние во производство, има потенцијал да има прилично подолг плод, потежок плод и полна е со 98% на вода, што е типично за плод кога се спомне крставица, се мисли на тој како една поважна карактеристика што иде доста и продажбата на пазарот. Поради тоа и нашата крставица, видејќи ние реално на нашиот домашен пазар имаме и нелојални конкуренти, меѓутоа правилниот потрошувач и конзумент си бара правилна крставица, мислам квалитетна крставица, токму да, сочна крставица, во овој случај ние имаме ние така сочна крставица. Гледам овде дека имате и систем за наводнување. Да. Користите геотермална вода. Да. Геотермалната вода ние, бидејќи се бавиме со две реколти во текот на зимото, во текот на годината и неминовно е во текот на зимото да ние да имаме загревање на производството. Извор за загревање е во овој случај изворот на топлата геотермална вода. Што можеби тоа е еден бенефит на самата местоположба на оранжериите, бидејќи геотермалната вода, изворот на геотермалната вода е во атарот на дворот на Агротреф, на нашата компанија. Меѓутоа, јас пат ќе кажам, штета е можеби да не се искористи максимално во овој природен ресурс, меѓутоа станува репроматериал кој што, ако збореме од финансиски дел, тешко исплатлив од година на година. Затоа КНЕЗ во Македонија и можните капацитети на ваков начин на производство од година во година се намалуваат, што повлекува само по себе вложувањето во ваквото производство се превише екстремни. Од година во година ние имаме се повеќе вложувања, а крајниот производ стагнира со истата цена. Ако веќе имаме утрошок, с голем утрошок на репроматериали, може би логички е и крајниот производ да биде со повисока цена, за да може да имаме услови за обстане ваквото производство. Од година во година изгаснува. Меѓутоа, кај не се бенефиција, што ние може би, после некоја случајност, ја користиме геотермалната вода, бидејќи неминовно е производство со загревање во текот на зимски период. Летниот период не користиме за топловење, најнормално, неле? Меѓутоа, зимниот период е прилично скапо производство. Имате кружен систем, така? Да, имаме кружен систем. Водата од изворот на геотермалните води се донесе до нашите оранжери, од главната цевковод се транспортира паралелно на сите три хали, меѓутоа сепак пак ќе кажам од мој стручен аспект дека да, добро е, бенефит може да се искористи, али тешко е за понатамошно долгорочно производство на ваквото производство. Превише се високи цените, оваа година имаме не само висока цена на геотермалната вода, имаме висока цена на репроматериали, мислејќи на ѓубриве, на саден материјал. Тука станува збор за малку посериозна фирма. Значи овде имаме придонеси вработени, што си бара законски фирмата да ја обезбеда. Сето тоа е терет, а зголемувањето на репроматериалите е терет на фирмата и терет што не може тешко да се издржи. Меѓутоа, без се надеваме дека ќе се подобрат по-добри времења. Овде забележав производство имате во три хали, ние сме во третата сега моментално. Да. Многу растенија. Опрашувањето како го вршите? Крставицата е растение што се само опрашува, значи целокупното начин на оплодување се оди само по себе крставицата. За разлика од доматот, опрашувањето за опрашување ние користиме бомбари кои што се специализирани за таа намера и обично од зимниот период користиме бомбари и во текот на летниот период, значи зависи се од која фенофаза е растението.
мислам на доматот во почетите како што преска ги видовме е во почетна фаза, користиме 2 до 3 кошници со текот на зголемувањето на цветните гранки, ние ги зголемуваме кошниците. И сепак пак ќе се навратам и тоа е репроматериал што кошта и е инвестиција, а меѓутоа невиновно. Значи во доматот одаме исклучиво со опрашување со бумбари. Интересни се бумбарите како инсекти? Да. Прилично се интересни. Они се тако видни инсекти што си бараат оптимална температура, значи оно си знае кога оде да опрашува, како опрашува и навеќе опрашено бумбарот не оди. Значи интересно е, ама меѓутоа и чини пари. Неминовно е, чини пари, да. Е добро тоа чини пари и заштитата. Да. Така? Од што имате најсериозен проблем од инсекти? Па вака, во крставицата, кај нас во похалите имаме проблем, меѓутоа со препарати, со заштита фунгицидно, инсектицидно, успеваме до некаде да се избориме, меѓутоа, кога станува збор за летната култура на доматот. Тутата е познат економски штетник, тешко може да се справиме со таа проблематика, бидејќи само по себе инсектот си станува резистентен. Меѓутоа, ние за негова заштита на доматот тута користиме пред се препарати кои што се со кратка каренца, што ни налагаат. Значи строго по правила за да може да се искористи, да се изнесе продукт што е нештетен за консумација. Меѓутоа е голем проблем тутота. Во последно време ланската година имавме, мислам по мене, експанзија од нова популација што сама по себе таа нова популација си има залиха па и за наредните 3-4-5 години и затоа секој производител ќе се запраша дали да оди со производство на домат од таа причина. Бидејќи тута апсолута како инсект е станува од година во година се поголема, има поголема резистентност. Тешко се справува се уште немаме ние препарат што би можеле да користиме со кратка каренца да има ефект за сузбивање и намалување на денсината популација. Сега за сега е тешко. Исклучиво само на домашен пазар пласирате? Да, нашето производство се воглавно базира на домашен пазар. Моментално дека сум јас тука вработена, немаме извоз, може би пред тоа имало извоз, но сега не. На домашен пазар ги задоволувам пазарите на низ цела Македонија. Имате чувство дека има нелојална конкуренција, особено со увоз на одредени производи? Има, тоа е проблем број еден. За вака малото производство, бидејќи може веќе да се наброиме на прсти колку имаме ние ваков тип на производители. Нелојалната конкуренција е проблем допунски што може би треба надлежните малце да се запрашаат, бидејќи треба си го цееме нашето производство. Нашето производство по квалитет е бреспрекорно. Кога ние имаме нелојална конкуренција, сето тоа влие на производителите, на газите што се занимаваат со вако производство, да се запрашат дали вреде. Кога сума сумарум ќе се направи некоја пресметка, кога ќе се калкулира на крајот, истата наша краставица да биде со цена увезена, ќе вас спомнам ситуацијата со Албанија. Кога нашата краставица е крајно подобра, имаме за незино производство многу поголем влог, бидејќи ние сега имаме краставица на нашиот пазар веќе во овој период. За да имаме ние производство, производ краставица, мора да имаме допуск за топлување. Албанија во тој случај нема. Да, има климатските услови се. Значи, Кања малце климатските услови да, се поблаги, поблага е зимата, да, ама ке нас и не може неспоредливо е конкуренцијата, ако веќе имаме конкуренција или од други држави и нашето производство да стагнира, тоа е веќе проблем. Државата треба да преземе мерки да ги заштити нашите производители за да не дозволи да имаме ние нелојална конкуренција. Да, секоја конкуренција е добродојдена. Меѓутоа во контролирани случаи не може нашето производство да биде би ние позади увозот. Значи ние треба да се доминираме на нашиот пазар. Ама конкуренција да биде здрава конкуренција здрава што ќе создаде квалитет. Да, така? Сето тоа секоја здрава конкуренција придонесе за подобро за општеството, тоа е неминовно. Тоа е тоа, меѓутоа треба нашата држава да преземе мерки да ги заштити. Пак ќе напоменам, и во толку мал број што се со ваков вид на производители. Бидејќи можеби ќе се ставаме во ситуација да во државата да имаме производство на храна. Благодарам за разговорот. Благодарам и да се надеваме дека ќе дојдат поубави времења. Подобри времења. Благодарам и на вас.
Од Долни Полог ве водиме во непосредна близина на Кочани, кај производителите на цвеќе, Сонја и Тони Постолови. Сонја, во неврзаниот разговор ми спомнавте дека сте вие земјоделски агроном, да. Вашиот сопруг шумарски инженер, и по завршувањето на факултетот, тешко одеше со пронаоѓање на работа, да. И донесовте одлука да се занимавате со цветјарство. Да. Ајде да видиме какви беа почетоците. Почетоците беа многу тешки. Дипломирани и двајцата формирано семејство, работа нема. Една година, две, почекавме да се снајдеме околу работа, не, и видовме дека нешто мора ние сами да преземе. На иницијатива на мојот сопруг беше да почнеме да пробаме да се занимаваме со производство на цвеќе. И така беа почетоците. Имате благородна работа, искрено да ви кажам. Јас обожувам цвеќе. Да. Гледам овде многу врсти на цвеќе. Да. Како оди одгледувањето? Одгледувањето, за да се одгледа цвеќе, треба пред се доста знаење. А и љубов. И љубов. Пред се љубов и знаење. Нели, кога имаш љубов, па нешто и учеш. Литература, интернет и се доваѓа до некој резултат. Така, резултатот е овде, го гледаме. Да. Секое цвеќе си бара посебна подготовка. Да. Ова е главно зимско, нели? Да, ова моментално расцветено, тоа е зимско цвеќе. Постојат три сезони на цвеќе. Зимско, пролетно и есенско цвеќе. Моментално сме готов производ на зимско цвеќе и во тек пролетното цвеќе. Садење, пресадување и така. Каде го пласирате цвеќето? Сами се снаоѓаме за продажба на цвеќето. Јас имам цвеќара отворено пред 7-8 години. Во главно преко цвеќарата, затоа што но и ние работиме веќе 20 години со цвеќето, веќе голем дел ни знаат, но нели имаме поголемо производство и носам во неколку градови во текот на сезоната. Значи за продажбата се снаоѓаме сами. Има купци? Има, да. Има многу љубители на цвеќе. За некој може интересно ќе рече, па кој цвеќе е вака? Значи, мојот впечаток е дека има многу луѓе што сакат цвеќе. Без разлика на возраст, значи имам, што ми е најдраго кога видам многу возрастни луѓе и доваѓаат, купуваат цвеќе, тоа ми е посебно драго. Приметувам дека има и многу мали деца, значи некаде и 8-9 години, заинтересирани да купат цвеќе за мама, за баба, за себе. Задоволна сум од интересот на луѓето за купување на цвеќе. Кое цвеќе најмногу ви се бара на пазарот? На пазарот во оваа сезона најмногу што се бара е цикламата и примулата за зимско цвеќе. А во пролет има поголем асортиман на цвеќе и во главно петунија, бегонијата, можам да ја кажем и на прво место, импатијата, сурфинијата и се останато. Има многу видови на цвеќе. Ама тие неколку што ги направив се, најголем интерес има кај луѓето за нив. Треба ли посебна заштита за цвеќе? Имате ли проблеми околу заштита? Да, ние правиме заштита, превентива, кај нас во производството. И нема никаков проблем околу болести. Е, сега кога луѓето веќе го купат и го изнесат кај нив, е, малку се постои некој проблем, затоа што кај нас е заштитено се. А сега надвор кога се засаде, имаме повеќе сонце, помалку сонце, дож, сонце, и сега се стварат услови за развивање на некоја болест. Нели, тоа е природно нешто, инсекти, и сега ќе треба да се праве заштита. Јас гледам на сите мои муштери да ги го објаснам и да ги упатам како да си ги заштитат цветињата. Значи ги едуцирате, така? Да, обавезно. Така. И они имат интерес. Купат, засадат, па имат проблем, па Сонја, нели, што да правам, вака ми се појави. Гледам да ја помогнам за да го зачуват и да уживат во цвеќето, што го имат купено. А со семенски материјал сами ги размножувате? Семенски материјал си добиваме, значи, квалитетно. F1 генерација семе од наши соработници, значи квалитетно семе. За да се има убаво цвеќе мора да има квалитетно семе прво, пред се. Така. И после останува на нас
да го засадеме у квалитетна почва, тресет, чист тресет, дезинфициран. И цветето се работи само во тресет. Значи, за да се добие квалитет, мора да биде подлогата квалитетна. Ова рековте дека ви е семеен бизнес? Да. Ќе го наследи некој ова? Не. Не? Не, имам два сина, они идат у друга струка, професија, немат интерес за ова. Секој... Што му е желба? Што му е желба, тоа треба да продолжи. Ние имаме многу уложено во овој бизнес, ама не ми е криво ако нема кој да го наследи. А реално може да се живе од ова? Да. Јас, нашата фирма со производство на цвеќе, се занимаваме 20 години. Почетоците се многу тешки, затоа што ние кога почнавме беше друго време, многу тешко за работа. Бавно растевме, ама јас сум дојдела до овај степен, значи фамилија, деца, факултет, значи може да се живее. Со многу труд и љубов. Хортикултурата е гранка на земјоделството, а цвеќарството пак е дисциплина на хортикултурата. Одгледувањето од цвеќе е вистинска уметност. По столови речиси 20-тина години со голем ентузијазам и посветеност произведуваат разни видови саксиско цвеќе. Од фолијата со цвеќе, речиси подготвено за продажба, се префрливме во фолијата каде што се подготвува расадот. Сонја, ова е фолијата со расадот. Конкретно сега, што е ова? Ова е петунија. Познатата петунија. Ја обожавам петунијата. Да. И секогаш на тераса си ставам петунија, да ви кажам. Да. Петунијата е најубаво цвеќе. Еве, конкретно, за ова цвеќе, па и за некое друго. Да. Која е постапката од почеток додека се стави во саксија за покасно, нели, да израсте и да почне да цвета? Да. Постапката е... се користи тресет. Добро. Една недела претходно се дезинфицира со препарати за превентивно за болести. Потоа се саде цвеќето. Ние секогаш користиме F1 генерација на цвеќе, на семе, да, за да имаме добра ратливост и квалитетно цвеќе. Е, сега секое цвеќе си бара посебно за ратење. Значи, производството се врши во зимски период, а треба да се продава во пролетнија. Значи, му треба топлина, значи, мора да има, да му се обезбеди топлина одредена. Колку, например, температура одредена? За ратење во првата фаза, 23, потоа се намалува. Значи, треба да се запази и влагата. Додека израти растението, му треба и многу влага. Ама со осет, нели така? Так. Да, ние веќе значи, тоа го знаеме. Е, сега, колку подобри услови му дадеш на семето, толку твојот резултат ќе биде подобар. И побрз. И побрз, да. Брзината е многу важна. Так. Значи, семето треба да израти за една недел. Ако му ги дадеш сите услови добри за него, ќе израти за една недел. Ако не, оно пак натаму ќе рате, ама со помала ратливост, помал квалитет. И секој, мислам, треба да се бориш да му дадеш сите најдобри услови за него. Так. За една недела да биде изратено. Е, а сега, да, кога веќе израте, нели се појавуваат котеледончињата и го следиш, се појават првите вистински листови, е сега настану, треба да се тоа цвеќе испикира. Јас ќе покажам натаму во какви табли. Да. Ова е бегонијата. Така. Едно од најомилените цвекиња кај муштериите. Полесно си ја одгледува кај нив. Кај мене најтешко. Јас најтешко можам да го произведам. Да, бара по-специфични услови, ротли, посебни услови, посебно и светлина, и топлина, и... Ама јас успевам, можете да погледнете, дека е убаво изратено. Да. Супер, одиме да. Понатаму. Е, ова е веќе петунијата засадена, е, ова е вчера пикирана. Затоа што се малку вака, затоа што вчера е пикирана во овие табли. Готово. Да. Ова е прочуената импатија воденка, да, убаво цвеќе, бара сенка. И сите што имаат сенка во дворови на тераси е идеално цвеќе да цвета цело лето.
Ова што е сега овде? Ова е бегонијата, шекерчето, што го покажав дека најтешко јас од семе можам да го произведам за мене, затоа што треба бара посебни услови. Веќе е испекирано. Ова е се бегонија. Така. Да, убава. Благородно цвеќе. Еве овде. Да. Баш она, може да се забележи убаво. Оно е веќе испекирано. Еден месец веќе стои во таблите. Овде значи дојде. Најмногу бегонија имате? Бегонија затоа што најмногу би се бара, да. Така? Да. Прва е засадена, затоа што треба подолго време за да дојде до цвет. Прва почнува да ја барат на пазарот и гледаме ова интензивно производство и гледаме што побрзо да, да го изведе на пазар, пазар така? Да. Еве како на пример од ова ќе го извлечете нели овој садник? Да, сега да од пикираните од овие табли. Така. Вака се вади. Значи имаме многу убаво коренче. Убаво обратимено растение. Така се гледа дека има хумус. Да, убав. Хумус, убав корен. Така. Спремно за садење во овие сакси. Е, така. Да. И веќе ова е готов финален производ. За колку само треба, на пример, ќе стигне ова за продажба, еве конкретно ова. Ова веќе е готово, значи за кога ќе дојде послужат условите, временските услови, значи веќе може надвор. Е сега зависи, значи април е најдобро. Почеток, крајот на март се зависи од времето, како е надвор, ма април веќе е идеално. Вие сакате да ми кажете дека до април ќе го чувате тука да, и да, во април ќе да, го изнесете да, за продажба, да, така? Да. Да. Од април веќе нема ниски температури на вечер и е идеално време за садење на ова цвеќе, па и на секое сезонско цвеќе што го имам тука. Препорачувате ли некој да се занимава со цветјарство? Па да, секој што има желба, што го сака цвеќето, може да проба да се занимава. Како ја што сум пробала, така и они. Значи, во ова бара многу знаење, многу работа, ама има и резултат. Македонија нуди извонредни климатски и почвени услови за развој на земјоделството. Како овие две успешни приказни од Кочани што ви ги представивме во денешната емисија, се надеваме дека во иднина ќе ги има повеќе. Но за да се случи тоа, потребна е и сеопфатна аграрна државна стратегија. Ве поздравуваме и ви посакуваме пријатен ден.